Во микови кога целиот свет се соочува со криза за јавното здравје, јасно е дека здравството и здравствените работници се еден од клучните столбови во државата кои се во постојана борба за справување со коронавирусот, но се и неизложени на ризици. Како резултат на несебичните заложби на вработените во здравствените установи за сите здравствени и нездравствени работници кои што беа вклучени и се уште се вклучени во работата со пациентите заболени од коронавирусот во нашата земја, доктори, медицински сестри, но и нездравствени работници, болничари, транспортери, возачите во службата за итна медицинска помош, ќе добијат награда од 20% од основната плата за 2 месеци. Начинот на исплата ќе биде со платежна картичка, која што се чека да биде подготвена од страна на Министерството за финансии, известуваат денес од Министерството за здравство. Министерот доктор Венко Филипче изјавува дека изминатите години силно инвестирале во нивниот кадар. Тој ја соопшти висината на платите на одредени здравствени работници. Докторите специјалисти сега земаат 111.377 денари бруто плата, наставниот кадар 122.810 денари. Докторите на медицина 58.991 денар, медицинските сестри со висока стручна спрема 50.376 денари, а медицинските сестри со средна стручна спрема 38.181 денар. При тоа Филипче истакна, иако ова е едно од најголемите покачувања на доместоците во здравството, со кои ги зајакнуваме професионалните капацитети на здравствените работници, тоа не го сваќаме како трошок, туку како инвестиција во јавното здравство, но и во иднината на државата.